Ако буџетот во целост е поголем од планскиот, а е, нормално е да бидат повеќе испланирани средства и за образование. Ама тие средства беа испланирани во буџетот и оваа година. Ама со ребалансот беа драстично намалени. Зошто? Оти не беа реализирани. Оти капацитетот на оваа влада за реализација на тие проекти е нула. Што беше тоа од капитални инвестиции со ребалансот само што се покачи? Купување возила. Се друго беше намалено. И уште нешто друго, колешке Пешевска. Рамноправност во општеството ќе се постигне со поголем економски раст. Тој, по глава на жител, БДП 2005 година бил 27 проценти од просекот на 28 земји членки на ЕУ. 2016 бил 37 проценти од просекот на 28 земји членки на ЕУ. Сега, со овој економски раст што го имаме, растот во Европа и на државите во регионот, ние одиме надоле, сите во регионот се приближуваат кон просекот на ЕУ.